Не очекува уште еден интересен и несекојдневен настар во нашиот град. На 24 април во Зрнечискиот дом Куманово ќе се одржи пролетен джез концерт на Филип Стевановски бенд. Филип, добар ден и добро ни дојдовте. Добар ден. Ви благодарам на поканата. Еве, сите пофалби до вас за овој пролетен джез концерт кој што ќе ја почастите кумановската публика, па и пошироко. Но интересно е што ова нема само да биде еден вид на концерт, туку ќе биде и снимање на вашиот джез албум на Филип Стевановски бенд, кој што еве ќе го најавиме дека треба да излезе во месецот јуни годинава. Точно така. Ајде вака по ред да си почнеме од она да си искажеме најпрво за подготовките, како течат подготовките за овој пролетен джез концерт на 24 април. Вака, точно така, 24 април во среда ќе биде концерт, значи пролетен джез концерт на Филип Стевановски бенд. И сега дојде идеја да направиме еден ваков значи концерт, да ги споиме неколку работи кои што ни се важни на нас и на градот Куманово. Тоа е доаѓањето на пролета и овие великденски празници, да направиме еден ваков концерт, значи предпразничен, можам да кажам, концерт, пред нели да започнат овие празници кои што ги врзуваме добро, ке се одмориме. Кој ке се одмори, кој не. Така да, мислам, втората работа е снимањето на албумот, кој што навистина ние многу важен и аз го најавувам, значи многу време и многу време се спрема и се работи, па дури некои од композициите се напишани пред 7-8 години, а не се изведени ни еднаш. Значи ќе биде само авторски концерт, значи исклучиво на авторска музика. Тоа ќе биде втор албум кој што го издавам со авторска музика. Значи после тој што го има в првиот мит, а останатите сме правиле промоција вас, тоа е нели со кавер преработки кои што на она светска музика, тоа се оние два проекти кои што ги работиме со бендот, и ни дојде идеја и на мене и на делот од бендот да направиме ова джез музика, која што не се снима во студио, да, се работи во студио, но сепак енергијата која што ќе не даде самата публика, или аплаузот и сето она, таа позитивна енергија која што има кај публиката, на нас ни дава да ние си даме се себе и тоа да има некако што треба. Уште повеќе ве стимулира. Па да, нормално. Мислам, тој стил на музика е направен за да се импровизира и да не можеме да се затвориме во студио и сега да импровизираме во студио и да даваме се од себе. Друго е кога има публика која има што да се каже и што да се покаже. Така да, тоа беше значи првичната идеја, да го направиме овој концерт и воедно да го снимаме лајв албумот, но сепак да биде студиски снимо, што значи тоа. Значи доаѓа пријател мој драг кој што работи многу години во Швајцарија. Мислам таму си има и продукција и негови и мислам сето тоа ќе дојде директно специјално за овој концерт да го снима и да го работи целиот звук, за подоцна заедно да го правиме миксот и мастерингот. Јас и Бојан се вика, Бојан Биновски, ќе го работиме за да може да значи да испадне продукт како што треба и мислам како што доликува на сето тоа што го работиме со годините. Ме погледна малце бледо за пред 8 години за композиција. Да, значи навистина имам композиции што ги имам напишано пред 8 години, но не сум ги изведувал, бидејќи мислам дека не е време да се изведе тоа и да се направи. И 8 години стоја, да, не се вака зафрлени. Стоја точно така во компјутер, напишани на ноти на се, и тега дојде тој момент кој што навистина ќе го извадиме тоа што треба го извадиме, пошто мислам дека сега е моментот за тоа. И тоа е тоа, бидеме трио, значи јас ќе бидам клавиатури и тромбон, тоа е, мислам, целата екипа која што го работи ова 10 години, ќе биде Филип Крстевски тапани, Александар Цејата Коларов бас гитара, но вокал нема да има, само ќе биде инструментални теми. Имам двајца гостини, кој што едниот е на контрабас, тоа е Пенче Кралев од Гевгелија, и уште еден саксофонист кој што имаме соработување на почетот од како го создававме ово бендот, а само пред неколку дена се врати од Карибите, таму работеше, таму имаше настапи, тоа е Боби Вокер, односно Борислав Веселинов. Отприлика, значи тоа биде она што ќе се случува на 24. Прекрасна екипа, да, одличен тим. Да, ќе биде по-различен концерт, и нешто по-различно од она што можеме да го слушаме, да отиеме на концерт, да чуеме музика и тоа е тоа. Не, ова значи ќе го направиме да остане за секојаш, да постои како CD и
тие што ќе бидат може и после 10 или 20 ќе кажат, ќе чујат тој концерт и кажат, еј, ние бевме на ова, нели? То, тоа е идејата. Мислам, тоа си останува. Така да, тоа е тоа. Така, значи ќе имаме запис кој што ќе сведочи за овој концерт. Да, точно така. Баш на тој начин. Да. Рекој ми дека CD-ток излезе во јуни. Во јуни, да. Тоа е проект кој што имам помош од Министерството за култура и така стои во договорот дека треба до јуни месец да излезе. Се надевам дека ќе убрзаме таа работа околу микс мастеринг и сето тоа да го работиме овој период за да можеме со штампање, со оние фотосесии, тоа е направено се, значи се стои испакувано, само да се материјалот измикса, се среди и да се пушти за штампање. Отприлика тоа сега дали ќе биде во почеток на јуни или крај, тоа уште не го знам, ќе видиме како ќе се одвиваат работите, али доста сме ово напнати, бидејќи на вистина за да снимаш албум лайв, мислам лайв да снимаш, е многу голема одговорност, бидејќи секоја грешка ќе се слуша. И гледаме да со напорна работа да тоа се биде како што треба и се надевам дека ќе биде. Така, јас најдобро те разбирам, посебно кога сме секогаш со емисиите во живо. Така, никош не се знае. А сите сме живи луѓе. Така, се прават грешки, тоа е тоа. Ке се потрудиме што можеме да направиме најмалце што може грешки, за да не се приметат. Така, сигурно. Да. Одлично, значи вие сте подготвени со сите фотосесии, како што рековте. Останува уште снимак. Снимците бидат добро направени на самиот концерт, потоа вашето е понаму за во студио. Точак. Во јуни се надеваме на вашиот втор авторски албум. Точно така. Авторски албум. Со причина ова го нагласувам. Да. Авторски затоа што зад себе во вашата кариера како бенд имате и повеќе албуми издадено, но со преработка. Ето се тоа, точно така. На секој албум кој што го имавме со преработка, како бонус трака, значи стававме една до две песни авторски. Значи тоа беше најава со значи годините наназад дека ќе се случи ова, дека полека, но го правиме тој албум кој што треба да излезе. Дел од овие 11 композиции ќе се изведат во среда на 24-ти. Значи дел од тие ги имам изведувано, значи во живо, две или три композиции се изведени во живо, снимки не постојат од тоа, а има композиции кои што за прва дури и моите најмили, најдраги околу мене ги немаат, значи слушнато, бидејќи се работиме во студио и од студио директно излезе лајв на концертот. Значи не ги знае никој. За сите изненадувања. Да, баш така. Одлично. Ајде, вака, накусо да Становски бенд, што во моментот работи? Многу напорно работиме, значи настапуваме буквално од среда до недела како ќе трнеме, имаме секој ден настап за оваа дела, значи тоа го кажувам. Значи два различни значи проекти работиме, едното е тоа джез што го сега и најавивме, второто е таа популярна музика која што ја сираме со години наназад. И сега конечно после овој албум, затоа кажав, значи сега е време да заокружиме еден джез проект, бидејќи од јули натака ќе работиме на поп музика. Значи ќе може публиката да чуе авторска поп музика која што ќе Ова е некако новина за вас? Да, доста ново, значи веќе сакаме, бидејќи тоа го работиме ни повеќе него джез, бидејќи знаеме на нашата публика што повеќе сака, ние ја сакаме джез музиката и ја работиме од срце и даваме се од себе за тоа, но сепак значи од финансиски аспект, значи гледам поп музиката е во подем. Да, јас сум секогаш искрен, да, нормално и гледам што гира канал, бидејќи во нашите ноќни настапи навистина гледаме кај пали што пали, сепак тоа ќе биде поп музика, македонска поп музика, говориме со наши текстови, наша значи музика. Имам соработка со македонски композитори и уценти, нема да откривам повеќе, ќе ви дојдам пак за да го тоа испромовираме. И тоа е, се надевам дека ќе испане добра промоција, да, нормално. Се надевам дека ќе има промоција да радиска, ќе видиме спот спрема, значи имам готов материјал спремен кој што чека само исто момент да излезе. Сега затоа на некој начин ова ќе биде еден пресек, бидејќи навистина овој албум джез го најавувам со години наназад и сакам да направиме пресек на тоа да биде више направено и објавено. Одлично, значи со ова што го рековме, тука спаѓат и ваши едни планови, да, ги така, откривме на некој начин, оставивме простор да, повторно и причина точно. Да се видиме и пак да си помоветиме. Така. И како за крај, еве, уште еднаш да ги поканиме сите наши љубители на джезот. Да, 24
април во 20 часот за Нечиски дом Куманово, значи влезот е слободен, значи слободно кој сака може да дојде и да биде дел од снимањето на тоа албум и од дел од пролетниот джез концерт. Така, убаво да си поминеме и да си го снимиме албумот. Така, благодарам. Ви благодарам и вам, Филип, и секој добро.